Зошто жените живеат подолго од мажите? Затоа што ги нервираат мажите. Жените се посмирени, затоа мажите по... Поексплозивни. Да, да. По се нервираат. Да, да, да. А жените дали вадат душа? Они секој ден вадат душа. Оти не се секират. Само тоа? Само тоа. Ген. Генетски, генетски. Тоа ли? Па и мислам дека е тоа. Па мажите се повеќе изработени, де. Да кажеме, така се вика. А жени? Па да, жени се Посмирени, а? Помирни се, да, по дух. Ама вадат душа. Па зависи, зависи кој како ден. Добро. Зошто жените живеат подолго од мажите? Немам појма јас за такви работи, од дека да знам. Според тебе зошто? Дали сте посмирени, они се понервозни или што е работа? Оти многу пијат, не работат за тоа. Треба да работат. И? И долго да живеат. Жените колку се мачат, па живеат. Така ли? Па така е, та шо? Не знам, немам појма, питај некој друг. Зошто жените живеат подолго од мажите? Повеќе инат има за тоа. Само заради. И повеќе се инатат. И секогаш сака нивното да биде, а нема врска. И? Е, па, и затоа не се секира за ништо. Не знам. Ваш рецепт зашто? Не знам, не знам, ние сме сѐ уште двајца. Зашто се мажите? Молим? Мажите се многу брзи. Сакат само по нивно да или сѐ да е нивно и после отидат си, избегат. Нека си лежат или се остават или. Добро, а зошто вие живеете подолго од нив? Ај, сега што ме праша сега подолго? Жените зошто живеат подолго од нив? Ја те разбра тоа убаво, ама така е. Дали се посмирени, овие се понервозни, што е работа? Точно е тоа. Да. Кој е? Дека се они посмирени, жените потрпат, лошотии потрпат. И затоа. И маж и жена сите се исти. Сите, а? Не, не, не. Знаеш, убаво е да си двајцата, убаво е, ама чим нема, отиде си и тоа е. Е, сега рецепт зошто живеат подолго? Не знам ја тоа. Рецепта зошто живеат, така е пишано. Пишанка е тоа.